Ајде за многу години, Свети Никола, или што би рекле старите Свет Никола. Од секојаш сме ја биеле шегата како народ. Изминативе години имаме правено муавет на темата постни слави, мрсни слави, вакви слави, така. Што се дешава стриковци, стрини, тетки, вујни, така натаму. Мислев годинава да не правам муавет за славите Арнома. Ова е прва година кај што Свети Никола ги се ославиме само тројцата дома во потесниот круг од семејството. Пошто обично си го чекаме како куќна слава во куќата. Арнома едно ние не сме во куќата, друго Мали уште нема 6 недели, уште 3 недели не баба добро. Така што ова година не дека нема да јадиме гравче, рипче, зрмичи на такви работи. Тому што ќом јас ќе земам и ќе му дојсам дом. И да не заборам лепче пијано. Не е пеаното, пијано лепче. Уште појако и кај жената дома го слават Свети Никола. Што значи и оттаму ќе кркам. И како дојде Малио на светот, како почнеа сите да носат јадење одваму, јадење оттаму, од не знам каде. Годинава има да ја вратиме цела килажа што сум ја изгубил, па што сака нека. Ама берикјат бареки има на шо на помеко Малио да си леги. И плюс кој е клај стомак може вака тука на стомакот до подпришина не се мачиш, вака рацете болатно. Него дај да манаме на шпица дур се немам за зборано, па после си правиме муа. Хајде ба те пуштам. Са, во суштина, ние сме побожен народ. Верници да не рече. Са тоа што верваме и во бабини деветини, и во пагански обичаи ствари, тоа е друга работа. Битно вербата постои. До толку многу што дури и децата си крстуваме според одредени празници. Кај нас, на пример, актуелно беше доскоро, нели се бараше име за Малио, и кој стигна рече: ќе си видиш во календарчето на денот кај што е роден оп, тоа име мора тоа да биде. Ако е на Свети Никола, Никола. Друго име не постои. Ако се роди на Арангел, Михаил. И ти му кажеш, може сакам Арангел да го крстам. Не Арангел, не, Ангел може. Уште ги ти кажа што можеш, што не можеш, ти да не се секире. Што значи ако сакаш син ти Никола да крстиш, пули праиш што ќе правиш да гледаш да го нагодиш околу Свети Никола, те ако не е околу Свети Никола не ти важи готово. Значи верници најголеми, единствено може да бидат поголеми овие од Латинска Америка. Само тие може да нимат зафркнато. Јас не знам други земји, друго поднебје или друг народ освен латиноамериканците што дотаму одат со имињата и со празниците и со религијата, што ми се чини дека се единствени што го имат името Исус. Значи децата си крстуваат Исус, Хесус, пошто Хесус си го викат тие, Хесус си крстуваат и деца. И уште полош утре задутре не дај Боже син му некој ганстер ќе стани, некој хулиган нешто. И ќе те начека негде во нека улица и ќе те ограби, на крај ќе испадни, те ограби Исус. Шо му аве? И се овие што се ептен верници што не сваќат ништо друго вака, ни мајтап ништо. Одма судо кај мене ќе офрлат. Како не му е срам вака да збора. Да се засрам. А баш таа религијата што толку многу ја сакат му вели не осудувај. Ама изгорени сме како народ да осудваме мора. Тоа ќе беше ето. Изгорени се сите судо да го фрлат први. Ама битно рековме црквата на 3 километри се прекрстува. От иначе готово. До толку ни е голема вера. До толку е голема што сите луѓето сите ги знаат. И обичаи, и адети, и пагански, и непаган се знаат. Освен да речиме 10 заповеди. За пример вели. Значи ако крадиш не е проблем. Битно го поминиш покрај црква се прекрстиш и капата да изве. Изваја капата ти готово. Значи ти ако не ја изваеш капата, готово вербата тука, пиши му X. Ама ако крадиш нешто, ако лажиш, ако правиш прелюби овамо, то не е битно. Нема то врска. Ама па ти шо е? Шо има врска ти ако верата те учи да не ги правиш тие работи? Значи да си верник е да верваш и да одиш по правилниот пат. Нема врска, тие се ќе прат што не треба, битно црква ако има на 3 километри од тука и не се гледа, тој ќе се прекрасти за секој случај. За да му е простен. Ти нашата вера просту. Или што би рекла некоја тинејџерка на статус, простувам, но не заборав. Исто така покрај прекрастувањето и тие пагански адети и чуда, на народот му е многу битна слава. Чи небитно дали е мрсна или постна, битни му се славите до тука бит. Значи за слава се прави повеќе од што се прави за имен ден, за роден ден, за не знам Божик, Велик ден и така натаму. Оти ќе речи, оти на Божик ќе се собериш фамилијата, во фамилијата никому ништо, брат, што и да клаиш, тоа е фамилија. Нова на слава ќе ти дој народот. И како народот што ќе речи, име народот што ќе речи, тука што може поголема фешта се прави. Се кани и куче и маче се кани. А уствари на имен ден и на слави не се кани си да тие што треба си дојдат, ама нема врска. Дали се имало или се немало, ако треба кредит ке се кренело, битно слава мора да има. Па дали ке има другиот ден за основни намирници, то не е бит. Како и да е, слава си е слава, не можам да речам. Дефинитивно ќе ми фали галамата од слава. А по друга страна, може и поарно вака годинава ќе маниме јадење по уши и од кај едната баба и од кај другата. Ќе си облечиме зимски пижамчиња дома, парното пуштено, ќе си се обтегниме тројцата, Адамче да си спие, ние некој филмче ги си гледаме, ќе крцаме графчу
убајнава. Па здравие Боже до година, ќе се растрчваме по Адамче. Тајавате генерациите се менват, ама убаво е да останват барем славите и празниците што си ги имаме, за да си се собираме и да си држиме некаква традиција. Исто така ова ќе види прв Свети Никола без дедо Тале, кој иако сега имаме нови радости и допрва ќе имаме нови радости во фамилијата, сепак завршва една ера. Сега главен домаќин ќе види новиот дедо Злате. Додуша тој главен домаќин од секогаш, ама нема врска. Сега пошто и титулата дедо ја има, веќе официјално е. Па до година здравје ќе ни се приклучи уште еден член од кај брат ми, кој видиш полека, ама сигурно Свети Никола си се подмладва. Ќе бидат весели следните слави. И тоа е уствари суштината на живот. Круго да не речем. Едно време ние бевме тие малите што седевме на детската маса, нашите беа возрастните, сега ние сме возрастните, нашите се старите, а децата наши ќе седат на детската маса. И дур се свртиш, ние ќе видиме тие старите што влегват на сред слава да се поздрават, да каснат малци да си одат, пошто му е мачно, а нашите деца ќе видат возрастните, внуците ќе видат децата и така натаму. И тоа е убајната на живот. Зато се битни и убави овие славите, затоа што се поретко како што иди времето вакво никакво, се поретко се бериме како луѓе. Се поретко се седнува на фамилиарната маса, па да не зборам за поголемиот круг на фамилијата, се поретко се бери. И затоа е убаво да имаме вакви некои адети да останват, или ако се веќе подзаминати да ги подвратиме малце, за покрај верата да си ја прославиме и фамилија, да поминиме малце време меѓу себе. Без разлика кој кого сака, кого неки, кој кого нервира, пошто во сите фамилии има некои такви ситуации, релации и така натаму. Луѓе ко луѓе, сите имаме различни табиети. Арнома секој може со секого да одседи неколку пати во година. Ти порано се дружеа луѓето, брат, ако не секој ден, секој втор ден, ако не кај мене, кај тебе, кај овај, кај онај, цело време некој си идеше си одеш. Денешето време, де секој втор ден, два пати годината не се гледа. Ние бевме порастени, цело време бевме или некој имаше кај нас, претежно и да кај нас, или ние бевме некој. Има луѓе од на брачет ми комшилуко, пример, што ден денес мислат дека таму имам живеено, толку многу што се друже. А денес и тогаш кој треба еднаш два пати на слава, на празник, на нешто, немаме време. Јас прво немам време. И реално не сум ни некој фан на ела ќе дојдам, пошто како идат годините се поќе си оцениш мирот, ама нема врска. Барем еднаш два пати годината може да се присобериш, да се видиш, да видиш кој кај е, шо е, како е, да си врзиш муабет со луѓето, фамилија, да видиш кој колку има остарено, шо има ново, кај има, како има. Па да и видиш дечината од една слава, уште една ќе люфнат некоја, следниот кој ќе видиш веќе возрастни ќе видат. Ќе сакат да големата маса седат. И тоа е поентата на славите, бе брат, да се собери фамилијата, да се прослави во името на светецот на кој е денот посветен, ама и да се собери фамилијата и да се прослави фамилија, љубов, заедништво, духот да се развесели во куќата. Ти разбирам дека сите живееме во еден себичен свет и се посебични се луѓето и животот е посебичен. Ама барем малку од малку мислам дека можеме сите да даеме малку љубов во приказната, малку трпение и простение или прошка, затоа што тоа е уствари есенцијалниот дел на религија. Добрина, љубов, правилен живот, простување и позитивен дух или духовно. Се менак ме најдот. Можда не сум во право, еве, ако не сум демантирајте ме, не е проблем. Не се љутам. Јас само си кажувам јас како мислам дека треба бидат работи. Ако чини ар, ако не, кој те праша, бе? И мислам дека доста е за денес, како за празнично издание. Нека ви е честита слава на сите што си славите. Нека ни е напомош денот за многу години и в година повесели. Едно време ни велеа в година со Машко. Ете го Машкото дојде са, не знам што ќе ни велат, ама ќе видим. Веројатно сега муабето ќе види ајде една сестричка. Толку од мене. Поздрав, имајте убав ден.